Почитувани гледачи, се враќаме во третиот блок на Отворено студио 1. На денешната тема, како што предходно најавивме, се шумските пожари. Периодот кој следи минатите години покажа дека во овие месеци од годината има доста шумски пожари на територија на Република Македонија, но темата и подготвеноста на институциите кои што се задолжени за справување со овие појави. Токму на оваа тема разговараме со портпаролката на Центарот за управување со кризи, Надица Вчкова. Надица, добро дојде во Отворено студио 1. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Имаше пожар кој што вчера беше активен на Скопска Црна Гора. Како е сега таму состојбата, но и каква е состојбата во остатокот од државата со оглед на тоа што има информации дека и во други делови од Македонија има шумски пожари, некарактеристични за овој период од годината? Да, не вообичаено за овој период од годината, меѓутоа има неколку активни пожари низ земјава. Оној пожар кој што избувна вчера на Скопска Црна Гора, пред самото доаѓање тука, ги собрав последните информации и имам информација дека пожарот е ставен под контрола. Екипите на Шумското стопанство од Караджица и екипите на Бригадата за противпожарна заштита на град Скопје се се уште на терен и работат на интервенирање на целосно гаснење на овој пожар. Инаку, што се однесува до останатите активни пожари низ земјава, во Битолскиот регион имаме пожар кој започна вчера кај место викано Висока глава, село Метимир, и веќе е локализирана. Опожарени се над 10 хектари претежно сува трева и смрека и еден мал дел од нискостеблеста шума. Во Прилеп, исто во атарот на село Топлица, има пожар на кој што интервенираат на запалена шума и сува трева. Во Обштина Македонски Брод има два активни шумски пожари, и тоа во атарите на селата Крушје и Гришница. На пожарот во атарот на село Крушје, место викано Пелигинец и Вардиште, интервенираат вработени од шумско стопанство Сандански од Македонски Брод, а гори дабова шума и сува трева. Исто така, на пожарот на атар на село Гришница, место викано Речиште, интервенираат вработени од шумското стопанство Сандански и гори сува трева и деградирана нискостеблеста шума. Пожарите кај селата Крапа и Долно Бутушје, кои што денес беа активни, веќе се изгаснати. Во општина Кичево исто така имаме еден пожар на кој што се интервенираат од страна од вработените од шумското стопанство Лопушник од Кичево, на пасишта и сува трева во реонот кај село Душегубица. Пожарот зафаќа помала површина и е контролиран од страна на екипа од вработени на шумското стопанство од Кичево и пожарникари со противпожарни возила. Со оглед на тоа што спомени ти дека за овој период некарактеристично е толку појава на пожари, дали може би предпоставуваме, најверојатно причината е човечки фактор? Да, во најголем дел од случаите на избувнувањето на пожарот секако дека е човечкиот фактор. Меѓутоа, ако ги исклучиме овие пожари некарактеристични што ни се случуваат периодот, ако ги исклучиме овие пожари, можам да кажам слободно и од искуство и од анализите кои што ги правиме во Центарот за управување со кризи, дека од година во година се повеќе се намалуваат пожарите и сакаме да веруваме дека за тоа е и допринесува и подигањето на свесноста на граѓаните околу тоа дека пожарите и штетноста од пожарите и последиците од пожарите всушност се ненадоместниви со години и години. Значи, требаат години за да се надоместат штетите од пожарите. Така што верувам дека и граѓаните се се повеќе свесни за последиците кои што ги остава еден шумски пожар. Дали може би крадците на огревно дрво може да се посочат исто така како виновници за поради која што настануваат пожарите, бидејќи тие за да ги прикријат своите траги, потоа подметнуваат пожари? Да, дрвокрадците се едно од причините, т.е. од факторите за избувнување на пожар, меѓутоа и во овој период од годината претежно како причина за избувнување на пожар се и несовесните палење на стрништа и на пасишта од страна на земјоделците и од сточарите, од земјоделците кои што се припремаат за рана пролетна сеидба, така што ние
ние апелираме до, до греѓаните да, да внимаваат при тие, односно да не палат страништа и, и пасишта оваа категорија на луѓе, затоа што предизвикуваат и со помош на ветрот пожарот може многу брзо да се расшири и да, настани, да, да настанат големи штети. Луѓето кои што се движат еве во шума, на отворени места, на кој начин да... да се заштитат доколку има пожар, да, да, на што да внимаваат. Центарот за управување со кризи постојано апелира да се внимава при движење на отворени места, а поради опасноста од пожари посебно се предупредува да не се палат, како што реков, стрништа или оган на отворен простор на необезбедени места, да не се фрлаат шишиња и друга стаклена амбалажа и отпад, да не се врши палења на отпад и друг запалив материјал и секако да не се фрлаат догорчиња од цигари на отворен простор. Истовремено ги подсетуваме и граѓаните, постојано ги им апелираме да пријавуваат на нашите телефон, на нашите телефонски број за итни повици на Центарот за управување со кризи 195, во случај да забележат одреден чат и дим, да го пријават до надлежните институции или на нашите телефонски број 195 или на 193 на пожарна, за што побрзо да се интервенира. Пријавиле ли до сега и во предходната недела луѓе во однос на тоа дека има активни пожари? Да, претежно оние голем, во голем дел од пожарите допринесуваат и луѓето кои што ни јавуваат дека виделе чат оган, ние тоа го проверуваме, им јавуваме на надлежните институции, подоцна се преземаат мерки за за гаснење на пожарот, односно мерки за справување со пожарите. Надица, со оглед на тоа што главно, главната причина за појава на шумски пожари е човечкиот фактор, знаеме дека јавното предпријатие Македонски шум и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се тие кои што контролираат, кои што казнуваат луѓе кои што палат на отворено и во шумски предели. Дали Центарот за управување со кризи има свои луѓе со кои што има опција да ги санкционира оние несовесни граѓани кои што палат на отворено? Пред една недела, токму во Центарот за управување со кризи, се одржа седница на управувачкиот комитет, каде што беа и дадени одредени препораки и донесени беа заклучоци, така што Државниот инспекторат за земјоделство и Државниот инспекторат за шумарство и ловство вршат постојани контроли на терен со цел превенција од пожари предизвикани од палење на стрништа, а лицата кои што ќе се затекнат пак како палат оган на отворен простор или од невнимание предизвикале пожар, подлежат и на нормално на законски санкции. За намерно предизвикување на пожари предстојат кривични пријави и предвидени парични па и затворски казни. Имаш ли информација во кој, во кој степен се движат тие затворски казни? Дали има некоја статистика која што покажува колку луѓе биле санкционирани, речеме? Па за сега немам таква, немам таква информација, меѓутоа токму овие препораки мислам дека сметаме дека ќе бидат ригорозно реализирани, односно ќе бидат секој оној што ќе биде фатен да пали оган ќе биде санкциониран. Исто така зачестена и зачестени се и патролите од страна на МВР, од страна на шумска полиција и од инспекторите од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Да направиме една споредба во бројките, што вели статистиката за претходните неколку години, која година може, односно кои години може да се издвојат како најпроблематични по однос на шумските пожари кои што оставиле страшни траги, кои што неверојатно ќе треба неколку децени за да, на истите тие места да, да порасне нова шума. Кога ги правиме анализите во Центар за управување со кризи, може да се увидат дека пожарите некако се јавуваат циклично. 2000-та, 2007-та и 2017-та година имало најголем број на пожари. Како најкритични да, години. Да. Ако се сеќавате, 2007-та година имавме и прогласено кризна состојба на целата територија на земјава, тогаш имаше енормно голем број на пожари. Исто така и 2017-та година имаше прогласено кризна состојба на подрачјата на Македонски Брод и Чашка.
Значи, можам да кажам дека тие беа онака најкритични години со најголем број на пожари 2000-та, 2017-та, 2007-та и 2017-та. За лани има некоја статистика? За лани, интересно, можам да кажам дека во изминатите па 20-ти на години, минатата 2018 година имаше најмалку пожари, шумски пожари на отворен простор, така да и летниот период, па и низ текот на целата година имаше најмал број на пожари. Колку е пошумувањето може да биде како лек во однос на тоа да ја загуби загубената, да ја предизвика, односно да се подобри во однос на опожарените површини? Да, секако пошумувањето е едно од многу плодотворната работа кога се работи за оваа проблематика, меѓутоа пак ќе речам дека не е надоместлива штетата од еден шумски пожар и за да се надоместат тие штети потребни се години и децени. Што значи дека пошумувањето не ја завршува целата работа доколку се случуваат голем број на шумски пожари. А ви исто така како Центар за управување со кризи соработувате и со другите институции. Е сега каква има ли меѓуинституционална соработка во однос на еве кога станува збор за пожарите? Така, улогата на Центарот за управување со кризи пред се е координативна и меѓуресорска. Значи ние не располагаме со материјално технички средства и ресурси за на терен, туку ги координираме активностите во случај на одреден ризик или опасност, без разлика дали се работи за поголем број на пожари, голема снежна покривка, земјотреси, поплави и така натаму. Значи, нашата улога е исклучиво координативна и меѓуресорска. Во тој поглед, ние како Центар ги прибираме сите информации од страна на надлежните институции, вршиме процена во конкретниот случај во врска со шумските пожари, ги известивме сите единици на локалните самоуправи и им препорачавме да ги вклучат, односно да ги активираат кризните штабови, локалните кризни штабови, и веќе денес добив информација и дека е направено тоа. Значи, активирани се кризните штабови на кои што учествуваат сите надлежни локални институции кои што се за превенција, односно кои што се задолжени за справување со пожари. Тука е Шумска полиција, јавни предпријатија, Дирекцијата за заштита и спасување, МВР, регионалните центри за управување со кризи и така натаму, на кои штабови треба да се разгледаат критичните места, согласно процените кои што ги има секоја општина, да ги разгледаат критичните места и да ги утврдат процедурите за превенција и рано предупредување со цел да се спречи појава на шумски пожари. Значи, подготвени се за да делуваат доколку има потреба? Па да, наша препорака до нив е да ги направат сите превентивни мерки и тоа го правиме постојано, без разлика дали се работи за ризик пожар. Им препорачуваме, всушност, кога се работи за некоја елементарна непогода или одреден ризик или опасност, според законските можности, велат дека првично е локалната самоуправа која треба да реагира. Доколку ги исцрпи сите своји ресурси и средства, локалната самоуправа, тогаш се користат државните ресурси. Така што додека локалната самоуправа не ги исцрпи сите локални средства, ние само можеме да им даваме препораки за да си превземат превентивни мерки. Надица, сега во претходниот разговор спомена критични места. Дали Центарот за управување со кризи има направено некоја мапа или пак другите институции кои што вие ги координирате за тоа кои се критични места во државата и каде секоја година има појава барем на еден пожар? Да, секоја општина си има свој процени на сите ризици и опасности кои што може да бидат опасност во самата општина. Тие си се носат на Советот на локалната самоуправа и секоја општина различна и посебна за себе. Точно. Секоја има собствена стратегија во претставување. Да, да. Кога се работи за шумските пожари, тука би напоменала конкретно и за македонскиот информативен систем за заштита, односно за превенција од шумски пожари, така наречено МАКФИС, кој што беше имплементиран 2013 година во соработка со Јапонската агенција за меѓународна соработка JICA.
Се работи за систем кој што се темели на современа информатичка технологија, односно интегрирана веб алатка, кој што ги поврзува повеќе институции кои имаат одредена улога во заштита на шумски пожари. Овој македонски информативен систем за превенција од шумски пожари има за цел да ја зајакне токму меѓуинституционалната соработка, комуникација, координација и брзата размена на податоци. Дате ли резултати? Да, и затоа и сметаме дека изминативе години бројката на пожари се намалува, затоа што со оваа веб-базирана алатка, преку сателитски сензори може рано да се детектираат жариштата и критичните места на одредени, во одредени предели, а воедно и преку автоматски мерни станици да се следи сувоста на вегетацијата, индексот на пожарот, видот на вегетацијата и така натаму. Значи, сензорски се детектираат со оглед на одредени места, дали е таму посува вегетацијата, дали има погуста шума, каков е видот на вегетацијата, да се лоцираат и точно критичните места. Колку пожари до сега се детектирани со помош на овој систем? Па речи си се детектирани сите, меѓутоа проблемот или поентата е да се детектираат на време. Што порано се детектираат, толку подобро, затоа што сепак надлежните институции имаат време да реагираат, а можам да кажам дека и половина час и час значат многу кога се работи за шумски пожар или пожар на отворено место. Еве, ви исто така споменавте дека Центарот за управување со кризи односно има соработка со другите институции, го споменавте и овој систем за детектирање на пожарите. Кои се предностите, кои се негативностите на Центарот за управување со кризи, со какви проблеми се соочувате ви? Па јас не би ги нарекол проблеми, повеќе се предизвици, затоа што да, ние нормално затоа што ја имаме координативната улога. Пред се целта, ние меѓуинституционалната координација и комуникација, меѓуресорската комуникација која што ја имаме и навремено добивање на информации. Затоа што главната активност на Центарот за управување со кризи преку нашите 35 регионални центри е прибирање на информации од сите надлежни институции. Сите надлежни институции кои што се дел од системот за управување со кризи. Тоа е голем број на институции, значи сите во својата надлежност треба да доставуваат информации до Центарот за управување со кризи за да ние подоцна можеме да координираме нормално. Така што комуникацијата, координацијата и размената на податоци се најголемите предизвици кои што ги имаме. Брзата размена на податоци секако, ние и да имаме размена на податоци, меѓутоа во нашата работа многу е многу важен елемент е и времето секако, затоа што се работи за елементарни непогоди или ризици и опасности по здравјето и животот на луѓето. Како тече меѓународната соработка, еве да ги споменеме институциите кои што ја вршат истата улога само во соседните земји, бидејќи во минатото имаше случаи кога имаше токму на границите пожари, па мораше да се интервенира и од двете страни. Дали тогаш вие исто така вршевте функцијата на координација? Дали бевте вие таа врска? Да, секако, можам да кажам и моето искуство и од 2007 година кога имаше голем број на пожари на територијата на земјата и кога беше прогласена кризна состојба токму поради пожарите. Тогаш имавме и меѓународна помош, нормално, од солидарност, нели, земјите меѓу себе кога се работи за поголем број на пожари си помагаат. Целата таа координација околу меѓународната помош се одвиваше токму преку Центарот за управување со кризи. Исто така и нормално имаме размена на искуства, организирање на различни вежби, меѓународни вежби. Размената на искуствата е многу важно во нашата работа за да научиме нешто ново и го пренесеме нашето искуство на другите за справувањето, затоа што се работи сепак за човечки животи и се едно е дали постои ризик и опасност во нашата земја или во друга земја, се работи за човечки животи и за справување со одредени ризици и опасности, затоа размената на искуство е доста важна.
Ова прашање сега првенствено треба да биде поставено до Дирекцијата за заштита и спасување. Меѓутоа, тоа е една од институциите кои што ги координирате вие. Те имаат два авиони за гасење на пожари. Меѓутоа, минатата година не можеа да полетаат двата затоа што имаше само еден пилот кој што може да ги беше присутен, другиот беше во Шпанија во тој период, токму во периодот кога имаше најмногу шумски пожари во летните месеци во Македонија. Решен ли е тој проблем сега? Па видите, како што и самиот кажавте, ова прашање е токму за Дирекцијата за заштита и спасување. Има, секако има голем број на предизвици и секако дека во секој домен од нашата работа постои желба и волја да се направи нешто подобро. Кадровскиот проблем е исто така голем предизвик со кој што се соочуваат институциите од системот за управување со кризи, компетентни, значи кадровски решенија. Така што не би можела да говорам точно за случајот околу авионите, воздухопловите или ер тракторите на Дирекцијата за заштита и спасување во моментов, пошто сепак се работи за две различни институции. Затоа споменав дека првично таму треба да биде поставено прашањето, меѓутоа во ред. Во однос на еве вработените, тие секако претходно треба да бидат подготвени за натерани, слично да реагираат во вонредна состојба. Каде тие ги стекнуваат обуките, дополнителните вештини, знаења? Секако, голем број на обуки, вежби, меѓународни вежби, конференции се посетуваат од страна на вработените. И во голем дел, е сега, јас би дала еден пример. Многу често кога сум била на такви, кога сум присуствувала на такви, на голем број на вежби кои што ги правиме, нели, увежбуваме одредена ситуација, можам да кажам дека многу е поразлично од реалната ситуација. И честопати се придржуваме во однос на стандардните процедури, стандардните оперативни процедури за постапување при кризни ситуации кога се работи за остварување за реализирање на некаква вежба. Меѓутоа, кога ќе се дојде во тука е многу голем предизвик, кога ќе се дојде момент да се соочиме во пракса, теран, така. Да, во пракса реално со таквите предизвици, тука се соочуваме со одредени недостатоци, всушност недостатоци во однос, еве конкретно за надлежноста на нашата институција, недостатоци во однос на, како што претходно спомнав, во однос на координацијата и меѓуресурската соработка и размената на податоци. Ние можеме да увежбаме за време на некоја вежба идеална ситуација, да симулираме одредена елементарна непогода и таа елементарна непогода да се справиме со неа идеално. Меѓутоа, во реални услови, сепак, секогаш постои нешто што не сте го предвиделе. Так. И тоа е, тие научени лекции, сепак, од година во година, од искуство во искуство, сепак стануваат се повеќе и повеќе пракси и се обрнува внимание на нив. Надеца, на крајот, само уште во неколку зборови апел до граѓаните за тоа како треба се однесуваат во шумски предели со цел да не ни се повторуваат големи пожари кои што остават трајни штети. Да, повторно ќе повторам и ќе апелирам до сите граѓани да бидат исклучително внимателни кога се движат на отворени простори, кога извршуваат работни активности во шума, да не палат, да не користат запалливи материи, да не фрлаат од пушоци од цигари. Исто така апелираме и до онаа група на земјоделци и сточари да не палат страништа и пасишта. И да потенцирам дека инспекторите од инспекторат, Државниот инспекторат за земјоделство и Државниот инспекторат за шумарство и ловство се постојано на терен, патрулите се позачестени,
така што и доколку нормално да го повториме и нашиот телефонски број за итни повици 195 на центарот за управување со кризи, каде што и граѓаните може да помогнат доколку забележат одреден чат или дим да пријават веднаш за што побрзо да се интервенира. Се надевам дека нашите гледачи ќе ги послушат вашите апели. Надица, ти благодариме за гостувањето во Отворено студио 1. Ти благодарам и вас. Елена, време да се одјавиме. Така е, значи тука завршува третиот блок Отворено студио 1, но сепак ви останати понатаму со програмата на 1 ТВ, следува блокот забавни емисии, односно возење со Вучиќ.